Геодетска фирма од Бугарија врши премер на регионалниот пат од Пробиштип до карбинското село Крупиште, каде што потоа возачите се приклучуваат на магистралниот пат кон Кочани, Делчево или кон Штип и Скопје. Градоначалникот Тони Тоневски вели дека реконструкцијата и проширувањето на овој регионален пат е еден од најбараните проекти од страна на граѓаните. Во моментот активно се работи на изготовка на комплетно нова техничка документација, изработка на основен проект со сите фази што треба да ги содржи еден модерен основен проект, со кој што во следниот период ќе се распише тендерска постапка за избор на изведувач и се надевам многу брзо ќе почне и физички да се реконструира овој патен правец, со што општина Пробиштип ќе добие едно многу квалитетно патно поврзување со централниот дел на Македонија. Со новиот проект на овој регионален пат ќе има и нов приклучок на експресниот пат Штип – Кочани. Граѓаните на Пробиштип со новиот експресен пат, кој што ги поврзува Штип и Кочани, би требало да се поврзат помеѓу пругата Ванчо Прке и селото Пишица, значи нешто поблиску до Пишица од сегашното поврзување на Крупиште, бидејќи со експресниот пат би требало сите населени места низ кои што сега поминува магистралниот пат да бидат избегнати, односно да не поминува низ села, со што уште повеќе ќе се приближи до општина Пробиштип. Пробиштип со реконструкцијата на регионалниот пат до Крупиште ќе добие поквалитетна патна инфраструктура, а исто така побрзо и побезбедно ќе се патува до сите градови во Источна Македонија и до Скопје.